Дигиталните учебници нема да ги заменат хартиените. Тие се само помошен материјал како за учениците, така и за наставниците, посочи денес министерот за образование Јетон Шакири на презентацијата над новите дигитални учебници за 4, 5 и 6 одделение. Повторно да напоменам, дигиталните учебници не ги заменуваат печатените. И натаму учениците ќе добиваат хартиена верзија во училиштата, а ова ќе биде само една дополнителна опција на располагање заради по-квалитетен образовен процес. Според Шакири, учениците и наставниците кои ги тестирале учебниците имаат позитивно мислење за истите. Сакам да информирам дека веќе ја тестираме примената на дигиталните интерактивни учебници во повеќе училишта и можам да кажам дека реакциите на учениците и наставниците се исклучително позитивни. Јасни се придобивките и за едните и за другите. За наставниците поедноставно подготовка за часот, за учениците полесно пронаоѓање на потребните содржини во секој момент, полесно меморинирање по податоци и совладување на материјата, достапност на учебникот во секое време и така натаму. За разлика од класичните учебници, во дигиталните учебници учениците ќе можат да слушаат аудио снимки, да гледаат видеа поврзани со темата, а поголем дел од училиштата во државата се подготвени за употреба. Станува збор за учебници кои содржат многу мултимедијални елементи, како видеа, слики, илустрации, физови и слични содржини, докажано го прават учењето, да биде интересно за младите. Достапни се во секое време на секое место каде има пристап до интернет мрежа, а секој ученик сам ќе може да одлучи дали ќе користи дигитален или печатениот учебник кој го добил во училиштето, или комбинирано. Употребата на дигиталните учебници ќе започне со почетокот на второто полугодие, а со воведувањето на нови програми, дигитални учебници ќе се изработат и за другите одделенија.